Факторите што влијаат на машката неплодност се разновидни, од генетски причини до начинот на живот. Duke fillu prej faktorëve gjenetik, mënyra e të jetuarit edhe të ushqyerit e sotshme, çrregullimet hormonale, varikocela ose zgjanimi i venave në testis, infeksionet seksualisht transmetueshme, ekspozimi në substanca toksike, do të thotë substanca të cilat dëmtojnë punën e testisit, këtu më së shumti mendohet në produkte të plastikës që janë faktikisht nënprodukt i naftës. Други фактори што влијаат на плодноста се исхраната, физичката активност, пушењето и употребата на наркотични субстанции. Кога станува збор за исхраната, доктор Ментор Спаију посочува дека за да се има квалитетна семена течност, мора да се внимава што се конзумира. Ushqimin cilin ne e konzumojmë sot është ushqim i super procesum. Do të thotë është ushqim i cili është i super pasur me karbohidrate, të cilat nuk janë edhe substancat më të mira të cilat duhet me i konsumu. Tash tu e llogarit që ne jemi popull i cili konsumon mjaft në kuzhinën tonë karbohidrate, ku i ke burimet te buka, patatja, orizi, misri. Këto janë produkte që ne i konsumojmë mjaft. Po problemi është që kur procesohet disa herë, edhe ushqimi e humb kvalitetin cilin ish dashtë me e pas. Една работа што сигурно има негативно влијание врз машкиот фертилитет е употребата на стероиди, односно анаболни субстанци што најчесто се користат оние кои сакаат да постигнат подобри резултати и мускулест изглед во фитнес, но истовремено ги оштетуваат тестисите. Kur merr substanca të tilla, ti testisin e ki qitë në pushim. Ai nuk punon. Sepse informata të cilën e ka marrë, ai thotë që okej, paska testosteron sa dush, edhe ai nuk punon. Според бројките со кои располага андрологот, во Македонија меѓу 40 и 70 илјади брачни парови се соочуваат со проблеми од областа на неплодноста.